доблест. На слепиот подај му рака, ќе видиш, ќе се намали неговата мака. Биди ти неговото око трето, биди ти неговата светлина, преку тебе да ги види убавините во светот. Да ја промениме мислата за белиот стап, да зачекориме по хуманиот, најчовечкиот пат. Раката која дава, изворот што не се суши, да го зголеми бројот на хумани души. Тоши Илиев од Кочани. Поетско катче на Еси Радио. Зима е. Зима е. Ладно чувство со длабока топлина. Седиме јас и ти прегрнати, студот не може да не допре, кој бес не е надвор. Седнати во малата одаја, од која се гледаат последните зраци на веќе оладеното сонце. Зимата е убава, кога ја гледаш од прозорец, а од другата страна на прозорецот се соочуваш со нејзината суровост, која се обидува да ги смрзне нашите две топли срца. Убава е зимата и студот, драги мои, убаво е се, кога не си сам, кога си заљубен. Тоши Илиев од Кочани, Поетско катче на Еси Радио. Љубов. Кога бев мал, се прашував, што е тоа љубов и како се случува? Какво е чувството да сакаш и да бидеш сакан? Како доаѓа љубовта? Можеби има некаква најава. Сега, откако пораснав и созреав, сватив, почувствував, ја вдишав длабоко, се вгнезди во моето срце. Денес таа има свое име, свое минато и иднина. Таа заслужува да има своја песна. Ете и напишав. Поетско катче со Тоши Илиев од Кочани. Еси Радио. Тајна си моја. Ги паметам деновите од минатото. Скромни, здодевни и мирни, со многумина пријатели. Но наеднаш се појави ти и не беше како сите останати. Како? Од каде? И зошто? Не знам. Дали ѕвезда најсјајна те прати? Или зборот мил што челични отвара врати? Или пак погледот драг и прекрасна насмевка што секој пријател со душа ја чека? Ете, драги мои, јас сѐ уште не знам. Тоше Илиев од Кочани. Поетско катче, Еси Радио. Те сакам. Би сакал да сум до тебе кога дрвјата расцветуваат и кога лисјата пожултуваат, да ги галам кафеавите прамени коса, гледајќи ги кафеавите очи на срна, како полека, мирно заспиваат. Да, би сакал и ти да сакаш, и ти да ја почувствуваш топлината на мојата дланка и топлиот поглед што секогаш будно ќе те следи. И да, би сакал секогаш кога ќе те видам без ствар и суво грло, да ти кажам: те сакам. Поетско катче со Тоше Илиев. Еси Радио.